Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во ова најново издание на емисијата Мој термин. Со едно издание сме денеска, со оглед на тоа дека му оставуваме простор на колегата Мишко Иванов. Ете наша добрина од оваа емисија, со термин за представување секако на, веројатно ќе кажам, и можеби најуспешната телевизиска емисија во последниот период, особено за тоа што има добивано и награди за таква. Но Мишко ќе го оставиме настрана, ќе одиме со најава на гостинката која што ви ја споменав и претходно во Очи во очи, Маја Бабич, која што е дел од иницијативата на светскиот меѓународниот ден Pay It Forward. На македонски не знам тоа како го преведуваме, но ќе поразговараме тука со Маја за објаснување зошто, што и како постои овој ден. Маја, добро вечер и добре дојде. Добро вечер. Може ли ти така? Се разбира, се разбира. Како си? Добро, чекај сега да се навикнам малце на гласот твој, друго е. Па добро. Генерално се навикнуваат луѓето некако и секогаш ги добивам оние прашања, велат, ама тебе гласот таков ти е или така го правиш? Така го правиш. Како се прави така? Ајде јас да пробам, вака не може. Не бива. Мислам, би ми било мака постојано да зборувам на тој начин. Ова беше комплимент. Благодарам. Јас знам многу да зборувам и да се заборавам да се заблагодарам. Маја, Pay It Forward, значи ќе одиме соред со објаснување. Предпоставам дека сте го заздржале оригиналниот назив на англиски со оглед на тоа дека на македонски некако превод се обидував и јас да најдам во однос на насловот, но го оставив на англиски оригинално, ми нема соодветен. Pay It Forward затоа што е дел и од лого. Во принцип не сакам кога менувам логоа или имиња, автентични имиња. Особено што нема некаков превод кој што можеме, ти пред малку пред емисијата рече продолжи понатаму. Тоа е веројатно најсоодветниот во англискиот јазик има paid back, што значи да вратиш нешто, и paid forward да продолжиш понатаму. Мислевме дека е подобро да остане paid forward, па и да се навикнеме малце да зборуваме странски јазици. Така е, да знаеме повеќе. Што е Pay It Forward? Pay It Forward е книга. Книга? Ако веќе сакаш да ти кажам точно што е. Добро, јас мислев дека е филм, не знаев дека е книга. Книга од Кетрин Рајан Хайд, која што инспирирала правење на филм. Тоа неретко се случува во американската филмска индустрија, во кој главната улога го игра Кевин Спейси, еден од моите омилени актери, затоа и не сум го пропуштила во животот. Веројатно. Да. И тоа е еден исклучително интересен, добар филм. Јас мислам дека со Кевин Спейси нема утка филм, но и многу тажен филм, затоа веднаш предупредувам кој сега веќе го гугла Pay It Forward, гледајте го кога ќе бидете во расположение и да поплачете малку. Да, инаку би народски кажано биве отепал. Ке ми се налутат. Дополнително. Ке ми се налутат. Значи тоа е еден филм во кој што Кевин Спейси игра професор и на првиот ден во основно училиште на децата им задава задача, им вели треба да смислите, и тоа ќе ви биде како бонус за оценката, треба да смислите нешто да направите со кое што ќе го промените светот. И на прв поглед сега велиш како јас да го променам светот, дури и како гледач јас тоа го правам и нема да го раскажувам филмот затоа што сакам да ги поттикнам гледачите да го изгледаат. Меѓутоа морам да кажам дека едно од децата кое што е главна улога смислува неверојатен концепт на тоа како он замислува дека ќе го промени светот. Тој концепт во 2007 година го материализира во едно движење Блейк Бити. Тоа е мотивацијски говорник, едно многу интересно човече, еден многу интересен лик од Австралија и прави движење Pay It Forward. 2007 година врз основа на концептот кој што го има во филмот, книгата и во развиено... филмот, апсолутно. Во 2007 година почнува во Австралија уште 2-3 земји. Секоја година се повеќе се шири целото движење, за во оваа 2017 година до неодамна да се 80 земји. Од пред неколку дена се 81 земја, значи излистана е Македонија,
сега веќе е дегутантно да велиме под уставното име, нема додавки, придавки, надавки. Македонија си пишува 2017 година дека се вклучила, што нас ни е особено драго. И целата оваа приказна некако ја препозна, кога зборувам веќе за Македонија, ја препозна едно преубаво женско здружение во кое што јас членувам. Тоа е Инервил клуб Скопје Европеа. Тоа е едно здружение, подоцна ќе кажам, составено од едни жени, лавици, мајки, кралици, се тоа жени кои што во неверојатно кратко време изреагиравме и успеавме да направиме една организација. И 28 всушност секој последен петок во април месец се случува Paid Forward Day. Значи не е конкретен датум, туку е секој последен петок во април. Така австралијанецов решил, така го покренал, 81 земја постои, се вклучуваат, чудни работи се случуваат во светот. Годинава е мотото Stand for Kindness, или ние го преведовме верувам во добрина. Да, бидејќи повторно љубезност, добро, чинителство. Фразеолошки е потешко да се или преведе. I believe in kindness, ние рековме ќе одиме со хаштагот верувам во добрина, затоа што конечно на крајот на денот тоа е и приказната. Добро, значи кажи ми во делот на концептот. Како функционира? Што смислува детето? Што е она што смислува детето во книгата, па во филмот, па австралијанецот го... Детето, јас не знам сега тоа дали ќе може баш ова да се зумира. Да видам само... Тоа ќе треба да видиме, додека ти објаснуваш, колегата Саша ќе зумира кај мене. Едно 10 годишно дете смислило дека ако тој направи добро дело за тројца, ете, тоа е тоа диаграмот. Па може и по пеперушкава да покажуваме со точкиве. Ако еден човек направи добро дело за тројца луѓе и при тоа... Дајте режија на тројката. И при тоа... Побара за возврат, не него да му се врати, туку делата да продолжат понатаму, затоа е Paid Forward, продолжи понатаму, со некаква математичка прогресија може навистина да се промени светот. Тоа би значило дека да речеме доколку ти почнеш сега, ова си ти, ова крупче, па тоа се пренесува на други. Јас ќе направам за тебе и за твоите колеги добро дело и ќе ве замолам и вие на тројца луѓе да направите добро дело. Режија, јас тоа веќе ви го направив кога ви купив баклава тогаш кога се договоривме. Ама, но, она што е битно... Ова треба да се направи на денот? Ова треба да се прави постојано. Добро, да. Но бидејќи ние сега почнуваме во Македонија, ќе почнеме некако деновиве да го профункционираме. Она што е интересно е дека постои оваа картичка, која што кога човек ќе направи добро дело, ствари, всушност јас сега сакам практично да го покажам ова. Значи, мене едно врапче ми шепна дека тебе ти недостасува нешто во студиова. Па да. И јас се потрудив тоа да го направам. Драги мои, на Огнен му недостасуваше мауспад. Да, јас имам еден, но тој ми е ептен така. Ете, и јас му донесов... Ама црвен ми требаше, бидејќи ми одговара и со звончето парламентарно. Добро, јас не знам дали со маусот повеќе ти одговара, ама добро, ако ти мислиш дека ова се две бои што одговара... Па добро, ние мажите нели не се разбираме од бои, така беше муабетот. Добро, нема да спорам со тебе. Приказната е следна. Јас... Благодарам. Нема на што. Јас дознав што ти треба тебе, што во моментот ќе те направи среќен или ќе те задоволи или ќе ти го разубави денот. Тоа не секогаш треба да е скапо. Ајде, Саша, да зумираш овде на мауспадов. Еве, ќе го тргнам звончето, нема гајле. Да, мене не ми одат боите. Ајде, договорено. Ете. И? Ама со глувчето оди фантастично. Да. Не секогаш треба да биде нешто што се купува со пари. Некогаш може да биде и услуга, некогаш може да биде и добар збор, некогаш може да биде и простување. Прочка. Значи, се нешто што може да биде добро дело. Кога јас, каква е сега, ако можеме да кажеме така, правилата на Paid Forward. Јас денеска ти го дадов Paid Forward и
ја имам со себе оваа картичка на која што пишува: честитаме, добивте paid forward картичка, тоа значи дека некој направил добро дело за вас. Не бара ништо за возврат, но бара вие да направите добро дело за некого. И од зади ги видовте овие коцкичките. Да. Јас сега ќе штиклирам една коцкичка. Добро. И ќе ти ја предадам тебе картичката. И те замолувам да направиш и ти за некого добро дело. Добро. Не е важно кога ќе биде. Не е важно дали ќе биде веднаш, сега, утре, после 6 месеци, после година дена. Дали ќе биде големо добро дело, дали ќе биде мало добро дело. Важно е дека ти ќе направиш нешто за некого. Математички, ако сите ние се потрудиме барем едно дело, а нели велат 3, тогаш навистина можеме да се обидеме да бидеме подобри. Добро. Практично овде има за 5 по 4 20 мина да... Таа картичка треба да патува. Може би ќе заврши во Африка, може би ќе заврши во Америка, може би на Северен пол ќе заврши. Не знаеме каде и не сакаме да знаеме. Јас во овој момент веќе завршувам со тебе. Не сакам да знам што си направил, дали така, си направил добро. Никој нема да знае дури и ако не направиш добро дело. Интересна работа имаше пред неколку години, слична, нема да речам иста, туку слична иницијатива за книги. Значи на едно место да се остават книги, па ти си ја земаш книгата, но треба да оставиш друга книга за тоа. И инспирирано од тоа, пред 2 години кога бев во Њу Јорк во еден хотел, за прв пат бев запрепастен, за прв пат бев сместен во хотел кој што е на англиски изразот е артси, значи веројатно поуметнички хотел, и во секоја од собите имаше витрини со книги. Што ги заборавале гостите низ годините наназад, бидејќи повеќе од 100 години постои хотелот, и практично секој кој што направиле колекција. Колекција и секоја соба си има книги, и имаше на различни јазици од различни автори кој како стигнал, дали потоа некој намерно оставал, и јас си реков во ред, таа книга што ја читав тогаш во моментот на македонски бидејќи ми беше, ја оставив од Фредерик Бекбеде, ја оставив, ја потпишав, од каде е, на кој јазик е, на англиски напишав на кој јазик е, што е, зошто е, ја ставив во витрината и се одјавив од хотелот. Значи, од прилика, сега ме потсети на тоа, па морав да споделам. Концептот е сличен. Знаеш што е интересното, што е она што нас како здружение и како жени не привлече во целата оваа приказна е. Сите ние повеќе или помалку правиме добри дела во текот на целата година. Хумани сме, човечни сме, некогаш се знае и е јавно, некогаш тоа го правиме навистина никој да не дознае, некогаш некому ќе му го разубавите денот со убав збор. Значи, преку целата година правиме нешто така. Но никогаш не бараме ништо за возврат. Оваа акција бара за возврат, односно понатаму. Ме разбираш која е приказната? Си оставил книгата, ама од никого ништо не си побарал. Не. Дури не ни зедов книга од витрината. Ете така. А ова е буквално тоа, со една математичка прогресија, да се обидеме барем на некакво кратко време да бидеме малку по-добри, малку по-човечни, малку по... не знам... Или барем може би и ќе заврши 28 април е само 24 часа, не трае повеќе од тоа. Ако останеме само на 28 април не сме направиле веројатно ништо, ама замисли да ти се појави картичкава после 6 месеци. Некој нешто да направи, да те подсети, да веројатно ќе патуваат картичките. Да, сигурно би се шетале наваму натаму. Затоа го спомнав тоа со книгата, бидејќи верувам во тоа дека на некогаш, може би во еднина, некој ќе се фотографира на Facebook и ќе ми ја пушти и ќе рече во истиот хотел, во истата соба сум каде што си ја оставил книгата. Преубаво, преубаво. Тоа чувство не ни можам ни да си го замислам, не ни сакам, бидејќи би било... И она што е исто интересно е дека годинава кампањата на Paid Forward International е постирање, бидејќи социјалните мрежи се сега многу маркантни, таму се одвиваат работите, се постираат нацртани раце, како моево, со срце. Со срцето. Тоа значи дека ја поддржуваме акцијата, дека сме
во нејзе, дека сакаме да направиме нешто и дека веруваме во добрината. Така, ете и сликата, она Тоа што е тоа, да. го спомене околу креативата на самата кампања кај нас. Да Може режија на голем екран да му покажеме на светот дека навистина добрината може да победи и так. да кренеме рака сите и да се обидеме да ја подигнеме јавната свест за овој интересен ден и, ако размислиме, и многу важен ден. Интересно е тоа што го смислија со рацете со нацртаното срце, бидејќи на крајот на краиштата со секого се поздравувате со рака и кога ќе се поздравите. Да. Ајде да видиме. Ајде да видиме. Ама не. Не, нема да се копира, да, ама го делиме. Го делите срцето. Значи го давате срцето да... Срцево има приказна една, тоа е дека е нацртано во лед, во кола, наваму доаѓајки, од академскиот сликар Жанета Гелевска, Велјановска. Се вклучуваат многу јавни личности, супер. Многу познати личности, со Кристина Арнаудова контактиравме, со Верче од Љубојна, со Ирена Спировска, со Мила Кадриу, модниот креатор, се извинувам ако заборавам некого и очекувам, бидејќи некако денеска ја... Значи може и некој од мажите да се пријави, не се може женски. Не, мажите ни се потребни ни се мажите, так. Иако ние ќе ја завршиме работата жените. Претпоставувам, затоа сте женско друштво што го организира ова. И очекувам, еве и ти да ни се приклучиш, да споделуваш на твојот Facebook профил. Значи, во моментов кампањата оди на нашата Facebook страница на Сдруженијето, тоа е Inner Wheel. Добро. Скопје, Европа, Европеја. Дайте уште еднаш сликата, бидејќи го има целото име на... логото во долниот лев аголе. Тргнете го подписот режија, значи лево долу во аголот, ете го Inner Wheel Club, Скопје, Европеја. Тоа е нашата Facebook страница, иако мислам дека веќе почна шерувањето на Facebook, така што ќе стане малку повирално и на наш ќе направиме, ќе креираме и настан на кој што ќе ги објавуваме сите информации и таму сега веројатно многу ќе се запрашаат како да дојдат до картичките. Тоа сега јас ќе те прашував. Па ја да си водам сама, па ако не ти... Па води си, гледаш, јас си молчам од преска. Супер ми е. Многу сакам вакви гости сами што се изборуваат. Картичките ќе бидат поставени на нашата Facebook страница и секој може да си ја даунлодира и да си ја отпечати. Па добро, тоа е супер. Да. Значи, тоа е одлична идеја. Не мора да биде волку мала, може да биде на цела страница, може да биде црно-бела. Битна е пораката што се покажува во картичката. Значи, ние ќе ги поставиме и на нашиот ивент на Facebook настан, и на нашата Facebook страница, ќе можат да се даунлодираат, кој што си сака може да си ги испушти и да ги испечати. Доколку некој па баш има мерак ваква картичка да има, нека ни пише на нашата Facebook страница, ние отпечативме. Да, отпечативме и ќе дистрибуираме на повеќе места. Она што мене и нас како здружение не фасцинираше во периодов многу краток додека ја подготвувавме акцијата е тоа што сите ние со лични контакти контактиравме компании кои што... Ќе се направам на луд дека не слушам имиња. Па, ако не смеам, нема да ги кажам, не е ни да ги кажеш, ама не сум толку кажалова. Премногу се и... А тоа секако ќе те прашував, дали, бидејќи за хуманитарно станува збор, затоа немам проблем со имињата, значи, ќе ги фактурирам на крајот. Се вклучуваат болници, приватни болници, се вклучуваат компании кои што работат со медицински препарати, кафетерии, туристички агенции, фризерници, козметички салони. Не постои бранша од општественото живење што не се вклучува. Секојдневно на Viber од моите колешки од клубот добивам информација, овој се вклучува. Долг е списокот, ние ќе го објавиме на нашата Facebook страница и она што е интересно, појма немаме што тие компании ќе прават. Да, па тоа секако сакав да го искоментираме. Значи немате вие правила кои треба да се почитуваат или да речеме Брајан Бити да ги има поставено и Нема. Едноставно добро дело, толку. kindness. Толку. Ништо повеќе, само добрина да правиме. И ние само ја пренесовме приказната на нашите пријатели кои што подоцна станаа наши поддржувачи и не прашаа што треба да правиме.
Што сакате, кафетериите ќе даваат попуст, доктори ќе прегледуваат во приватни болници без пари тој ден. Многу работи ќе можеби некои аптеки се вклучуваат, можеби некоја аптека ќе реши да еден месец за еден пациент да даде без пари лекови. Не знам, навистина не знам. Сега даваме идеи. Па да, и секој може да се вклучи дури и за да, ако не контактира. Тоа е убавината во акцијата. Не мора дури ни да знаеме дека се вклучиле. Картичката ја има на Facebook, да бидеме реални, 1000 визит карти чинат. Да, можат компаниите да отвојат 1000 денари, бидејќи толку се, мислам дека денар визит карта е, да. Така, значи, секој може за половина час се прават картичкиве, секој што сака да се вклучи, може да се вклучи и при тоа ние не мора да знаеме. Ќе бидеме среќни ако сме инспирирале некој. Некои компании решаваат внатре во компанијата да поттикнат добрина меѓу колегите. Да не мора да го отворат тоа на посетители или на клиенти. Едноставно внатре, знаеш, од типот, ти мене ме менуваше тогаш јас кога киднав од работа, сега јас ќе ти вратам тебе нешто, тоа е тоа. Така, сега колегата што ќе ме менува в петок, веројатно ќе сака да му... Не знам, тоа не се мешам, ние не сугерираме, постои веб страница на Paid Forward, официјална, тоа е paidforwardday.com. Добро. Таму има многу идеи, ние и на нашата Facebook страница ќе поставиме идеи што се може да се направи. Можете патарина да платите за тој зад вас и да ја оставите картичката на операторот на патарината. Да му ја предаде на предаде него. Не мора дури ни да се сретнете во очи со тој кој што сте му направиле. Можности има безкрај. Веројатно јас сум малце поише навлезена во приказнава. Тоа е интересно да ви кажам искрено. Мене ми се има сега пред еден месец ми се случи да купував од една фурна јадење. Значи не зборувам за 2-3 нешта до 100 денари, туку од прилика бидејќи беше за поголемо друштво, околу 400-500 денари. Добро, па се гледај по мене дека за мене било се. За двајца. И нема врска и сега си правам муабет со тие што се во фурната вработените и тргнувајќи да платам, прашувам колку и човекот, господинот што стоеше до мене, рече не во ред е. Не. Јас вака стојам. Прво јас сум за... Мислам, не знам дали мене ми се обреке, пошто бидејќи почнав да се вртам. И викам, ама не, во ред е, ајде, те гледам стално на телевизија и... еве кеф ми е. И еве сега јавно ви се заблагодарувам за тоа. За гестот. И јас вака останав, значи, до толку бев зачуден дека такво нешто ми се има случено, барем на овие простори тука, што дури заборавив човекот да го прашам како се вика, да се запознаеме. Супер. Значи, воопшто ништо не знам за човекот. Чинот е важен. Да. Тоа е тоа што ти го зборувам. Тој човек, ние секојдневно дури понекогаш и не сме свесни кога ќе му се насмееме некого или кога ќе... Но Paid Forward акцијата е токму тоа што веројатно сега кога го знае ова човекот, би ти ја дал картичката и би те натерал тебе да направиш нешто. Тоа е таа математичка прогресија. Книгата е и филмот тоа сака да го покаже дека со една акција, всушност на Paid Forward International велат на 28 април сакаме да постигнеме 10 милиони акти на добро дел, acts of kindness. Каква енергија е тоа? 10 милиони сакаат да постигнат добри дел, они никогаш нема да можат да знаат колку навистина се направи. Дали се 10 или се 20 или се 5. Меѓутоа, тоа е таа енергија што ги вози да го направат се ова. 10 милиони. Бидејќи тој човек направил за тебе добро, ама не побарал од тебе да продолжиш понатаму. Значи, јас дури вака и го прашав и не воопшто, значи, ти велам дотолку бев зачуден. Ете тоа е. Да не раскажувам, не сакам кога кршам, кога раскажувам филмови, некој можеби навистина ќе го гледа, ама во филмот има еден богат човек кој што поради тоа што некој друг направил добрина за него, тој во филмот подарува Мерцедес на новинар. Едноставно така... Каде е тој човек, новој новинар да му не знаеш. Не мора Мерцедес. Не знаеш што ќе поттикнеме со Paid Forward. За вака. Јас очекувам големи работи. Може велосипед, сега му се токмам на велосипед. Јас ќе ти дадам велосипед. Еве, со корпа? Со корпа. Добро, ти немам каде ги носам милион работи. Јас не го возам велосипед. Имаме уште 2 минути, Маја.
околу друштвото само, околу Инервил. Инервил, Скопје, клуб Европеа и Инервил клуб е всушност едно здружение, хуманитарно здружение. Во него членуваат само жени. Добро. И верувај дека навистина се што ќе решиме, тоа ќе направиме. Тоа се жени кои што се докажани во својата професија, кои што сакаат да делуваат хумано. И нашата главна цел е всушност хуманитарна работа. Помагаме секаде каде што можеме. Има такви 5 клуба во Македонија. Поздрав до сите колешки од клубовите. Сакаме да помагаме и на институции и на поединци и верувајте дека како што ја почнавме акцијата Pay It Forward, сигурна сум дека овие лавици жени ќе успеат да направат многу чуда во Македонија и допрва ќе слушате за Инервил клубовите и за нашиот Скопје Европеа. Маја, ти благодарам за издвоеното време. Имаме уште малку, ама има видео. Ама нели ти реков дека 35 минути ќе бидат малку? Да. Обично сите гости, го имам кажано ова многу пати на гледачите, сите ми велат, леле, 35 минути, што ќе правиме муабет, и еве на крајот ви велат, ај уште малку. Да. Дај сега срцето. Вака, добро. Срцето, вака со картичката. Добро. И ние така се поздравуваме. Ти благодарам многу за издвоеното време, за Ти благодарам и тебе. И немој да ја изгубиш картичката. Не, ова сега ќе штиклирам, јас набрзо ќе размислам. Размисли, имаш време, 28 е денот, кога веројатно сите ќе бидеме малку похумани, малку подобри, ама ќе се потрудиме и после 28 да... Ако ништо друго не ми падне на ум, од режија веќе ми пиша дека овој пат наместо баклава сакале тулумба, така што ќе се договориме. Можете вие да смислите и поинвентивни работи, сигурна сум во тоа. Маја, благодарам за издвоеното време. За крај ќе се одјавиме со видео кое што е од претходни години на кампања, но всушност го покажува синџирот кој што се врзува од еден човек каде завршува на крајот таа прогресија, да. Убава вечер. Благодарам. Почитувани гледачи, се одјавуваме од студиото на Мој термин и јас и вие се гледаме повторно во текот на утрешното издание во продолжение краткото 4-минутното видео кое што се однесува на сето ова што го зборувавме ние пред малку и останете со телевизија 24, пријатно. Skies of blue and I see clouds of white and
brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them go. They'll learn much more than we'll know. And I think to myself, what a wonderful world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you find